Намерата на владата е до крајот на годината Република Македонија да добие чиста препорака за почеток на преговорите со Европската Унија, а идната година да добиеме и датум за почеток на преговорите за пристапување на Македонија кон Европската Унија. Владата во првиот месец од мандатот го направи првиот чекор и го обезбеди позитивниот амбиент за остварување на овие цели. Покажавме посветеност кон вредности, подадовме рака за соработка преку политиките на инклузивност во државата, преку политиките на мостови кон соседите и преку политиките на отвореност кон нашите стратешки партнери, Европската Унија и НАТО. Тоа е препознаено од европските институции и од Брисел, кои што се подготвени да ни помогнат да ги откочиме евроатлантските интеграции. И ние како влада ја препознаваме својата одговорност. Владата на Република Македонија гледа партнер за реформскиот процес во сите демократски и граѓански ориентирани сили во државата. Тоа се политичари, експерти, истакнати индивидуалци, во секој граѓанин кој чувствува дека сака, може и знае да помогне, во секој од вас, почитувани граѓани, кои што сте денеска овде присутни и кои што не следите преку медиумите. Како влада ќе соработуваме со парламентот, со државните институции, со сите политички партии, со граѓанските организации, со синдикатите, со коморите, со заедниците, со медиумите, со граѓаните. Активно ќе поттикнуваме учество и ќе ги вклучиме сите заинтересирани да бидат дел од создавањето суштински реформи во сите суштински процеси на носење на одлуки. Реформите на кои што ќе работиме се реални и остварливи. Тоа се итните реформски приоритети кои што произлегуваат од извештајот на експертската група на Европската комисија, предводена од Рајнхард Прибе, и од извештаите на Европската комисија за пристапување на Македонија во Европската Унија. За да профункционира правната држава, за да обезбедиме независни институции, објективни медиуми, професионална полиција, потребни се реформи за кои што е потребна силна политичка волја, енергија, ентузијазам, надеж, верба, храброст и уште многу други позитивни човечки атрибути. Сето тоа постои кај владата и знам, препознавам дека оптимизам и позитивна енергија има и меѓу граѓаните. Нема да биде лесно, но вие, граѓаните, сте креативната сила на владата. И јас сум уверен дека заедно ќе ги затвораме важните државни прашања, со што долгорочно ќе обезбедиме потребната политичка и економска стабилност во Македонија. Овие процеси ќе бидат целосно отворени за учество на секој заинтересиран, целосно транспарентни и отчетни. Успесите на оваа влада се успеси на граѓаните на Македонија и на државата Македонија.